Јавно ги повикуваме премиерот Мицковски да излезе и директорката на јавна управа да дојде, да ни излезе у сусрет, да дојде со нас да разговара за нашите докази што ги имаме и да се договориме како понатаму. Втора работа, јавно го повикуваме и градоначалникот на Куманово да излезе тука со нас и да договориме средба и со него. Значи, ова јавно го кажуваме, бидејќи многу кумановци се збунети што се прави и како се прави. Затоа, оваа можност ја користам, оваа прилика ја користам да јавно го повикам премиерот Мицковски, госпоѓата Петрова и градоначалникот Димитриевски. Да ни ги услушат нашите барања и да видиме што понатаму. Бидејќи ние имаме докази, тие доказите не ги прифаќаат, имавме неформална средба со премиерот и со директорката, тие барања едноставно ни ги одбија. Фирмите кои работевме ни пратија документи дека плаќале 15% данок во Ирак, тие не ги прифаќаат тие. Ни захтеваат да идеме во Ирак да земеме официјални документи од ирачка власт. Од ирачката власт ни кажаа дека како странски државјани не смее да ни дадат таков документ. Значи, процедурата е многу сложена, бараме институциите од нашата држава, Министерството за надворешна работи, Министерство, владата, по официјални службени канали, преку амбасади, не знам како тие си знаат протоколи, да ни го обезбедат тие документи. Тоа се нашите барања, нека дојде господинот Мицковски, нека дојде господјата Петрова, у присуство на градоначалникот и ќе ве замолам, у присуство на вас медиумите, вие сте ни како одскочна даска за нашите проблеми кои ги презентираме, бидејќи никој во овој град и во оваа држава не ги разбира.